Министерството за економија објави два јавни повика за поддршка на домашните компании наменети за субвенционирање на микро и мали претпријатија и за субвенционирање на занаетчии кои ќе траат заклучно до 6 мај годинава. Поддршката од страна на Министерството за економија, која што е предвидена за домашните компании, преку овие два јавни повици е вкупно 56 милиони денари, односно приближно 1 милион евра. При што вкупно 50 милиони денари се предвидени за субвенционирање на микро и мали претпријатија, или околу 800.000 евра, и 6 милиони денари за поддршка на занаетчиите, или околу 100.000 евра. Услов за добивање на средствата од јавниот повик за субвенционирање на микро и мали претпријатија е да вработуваат најмалку три лица, односно најмалку две лица доколку апликантот е претпријатие во сопственост или е управувано од жена. Ќе се кофинансираат 30% од докажаните трошоци направени за набавка на машини потребни за производствениот процес, но не повеќе од 200.000 денари по барател. Согласно јавниот повик за субвенционирање на занаетчии и вршители на занаетчиска дејност, ќе бидат кофинансирани 40% од докажаните трошоци направени за набавка на машини и алати наменети за работа кои се направени во текот на 2021 и текот на оваа година, но не повеќе од 100.000 денари по барател. Средствата ќе се распределат кај сите апликанти кои што ги исполнуваат условите по принципот рамномерен регионален развој. Тоа значи дека апликантите, покрај износот за кофинансирање утврден во јавниот повик, ќе добијат и дополнителна финансиска поддршка во зависност од планскиот регион, од каде доаѓаат. Истата ќе се пресметува врз основа на процентуалната разлика помеѓу планскиот регион со највисока вредност на бруто домашниот производ по глава на жител и вредноста на бруто домашниот производ по глава на жител на планскиот регион во кој е седиштето на барателот на финансиска поддршка.